Забележавте, од средата, мислам дека беше цитатот, се велеше дека наша должност и треба да ја однесеме, да им ја покажеме на луѓето Христовата љубов. Минатата сабота зборувавме, почнавме да зборуваме врз основа на Матеј 5:13 стихот, значи веднаш после завршувањето на блаженствата, Исус ќе ги каже следниве стихови, ќе ги прочитам сите три, што се однесуваат на темата која што зборуваме, иако се уште сме само кај солта. Значи, Матеј 5:13 до 16, 4 стиха всушност. Вие сте солта на земјата, но ако солта стане блуткава, со што ќе се осоли? Веќе нема сила за ништо, освен да биде фрлена надвор и луѓето да ја изгазат. Вие сте светлина на светот. Град кој лежи на рид не може да се скрие, ниту се пали светило за да се стави под житно мерило, туку на светилник и им свети на сите кои што се во куќата. Така нека свети вашата светлина пред луѓето, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашиот Татко кој е во небесата. После сите оние благослови што Исус ни ги дава преку 8 блаженства, а еве да спомнеме некој од нив, нивно е Царството Небесно. Тоа беше на бедните по дух. Така. Ќе бидат утешени, ќе ја наследат земјата, ќе се наситат, ќе бидат помилувани, ќе го видат Бога, ќе се наречат синови Божии и така натаму. Какви благослови се овие? После сите тие благослови доаѓа и една огромна одговорност. Минатиот пат спомнавме, наистина не е едноставно ние како овци, кои што Исус ги праќа меѓу волци, да ја однесете таа радосна вест, да го посолите светот, да му дадете вкус и да делувате на запирање, барем до некаде на расипаноста на овој свет, не е лесно. Кога си имате работа со волци, а многу често работа и со волци облечени во овчи кожи. И такви има. Значи, огромна е одговорноста и одговорноста е колективна, како што спомнав минатиот пат при крајот. Затоа што не едно зрнце сол нема да направи ништо, ниту една светилка ќе осветли град. А дека имаме работа со расипан свет, навистина сме сведоци се повеќе и повеќе. Денови прочитав на Фейсбук една убава мисла од Шекспир. Си верувал, како што си верувал човекот, како и мнозина други веруваат во постоење на пекол, меѓутоа добро кажал. Кажал, пеколот е празен, сите ѓаволи се тука. И навистина е така. Ѓаволи, волци, ѕверови, какви се не. Тешко е, но со Божја помош се може, затоа и Господ и не повикал. Еве Филипјаните 2:15 кажува нешто слично на ова што кажал Шекспир, да кажеме така. Филипјаните 2:15 стихот гласи: за да бидете безпрекорни и чисти, непорочни Божји чеда, среде опак и расипан род, меѓу кој светите како светила во светот. Светот кој што наликува веќе на оној предпотопниот, пред самиот потоп, е таков како што е опак и расипан, а ние треба да бидеме безпрекорни и чисти, значи сосема одвоени, поинакви од светот, а сепак во контакт со тој свет, рековме минатиот пат. Солта е солена и добра ако е солена, меѓутоа не може да има никакво влијание врз храната ако не дојде во контакт со самата храна.
И спомнавме и тогаш дека солта делува невидливо некако. Тоа е тој наш живот и нашето однесување кое што може да делува и тоа како врз луѓето, нашето влијание. Спомнавме минатиот пат дека ние треба да бидеме инфлуенсери во овој свет, инфлуенсери за Христа и за вистината, а светлината делува видливо. Значи, она наше вербално изнесување на вистината, ширење на Евангелието. И сега кога сме кај солта, интересно е што Исус овде, значи, стано збор за метафора, јасно е, интересно е што Исус овде ги спомнува токму и солта и светлината. Во она време солта била неверојатно вредна. Денеска не е така, но во она време навистина имала голема вредност. Самите римјани знаеле да кажат, веројатно може би ова и го искористил Исус, па затоа ги спомнува и солта и светлината, велеле ништо не е поважно од солта и сонцето. А дори понекогаш и самите римски војници, сте слушнале, биле плаќани во натура со сол. Па таму доаѓа англискиот назив за плата, селари. Да. Од латински, да. Завети се исклучувале со сол во она време. Пријателства. Ако, дури мислам дека денеска може и во арапските земји, ако двајца, значи, се договараат за нешто и ке топнат и двајцата во солта, и ке изедат по едно парче, нели, ене зала хлеб во солта на топнато, значи тоа значи дека се договориле за нешто, си дале збор. Лепи сол, да. Дури во Библијата, видите што има запишано во Левитската книга, Левит 2.13, отвориме, видите што вели овде. Левит 2.13. Подоцна ќе прочитаме, ако има време, еден цитат од Елен Вајт во контекст на ова, вели: посоли го секој свој лебен принос. Не оставај ги твоите лебни приноси без солта на заветот со твојот Бог. При секој твој принос принесувај и сол. Интересно, со секој принос, вели овде, принесувај и сол. Значи, солта била исто така важна во обредите кои што се вршеле. И сега може да спомнеме неколку својства на солта. Солта се користи за зачинување на храната. Значи, не верувам дека некој од нас има кој што јаде дома јадење, ама без трошка сол во него. Не знам како би можеле да го јадеме, да речем. Дали сте пробале да јадете, ако воопшто можете, јас лично не можам, белка од јајце без сол? Добро, и вегетата содржи сол. Знаете ли дека ако во нешто сум сличен со Јов, сум во ова сличен. Значи, многу работи ми фалат во однос на Јов, ама и на Јов белката од јајце му била невкусна без сол. Знаете ли дека има таков стих? Јов 6.6. Видите што вели? Јов 6.6. Зар се јаде блуткава храна без сол? Прво, генерално храна без сол. Потоа вели, или има ли сласт во белката на јајцето? Па нема, ако не ја посолиш. Така како ја патлиџанот без сол во бавчата, да. Ама патлиџан и така, ама белка малку потешко. Значи, нормално е да се додаде, да се стави сол. Се сеќавам денеска, сега ми текна на бивша Југославија и она емисија со Оливер Млакар. Она кухињата, како се викаше, не знам, ама готват и на крајот и една жлица вегете. Така беше? Да. И видите, од таму и остана називот, значи, за оној сушен зеленчук, како што се вика вегета. Ние денеска си го викаме вегета. Се е вегета за нас. Да. Или зденката, зденка, секаде. Топено сирење. Останаа тие називи, да.
Втора работа, зашто се користи солта е како антисептик. Има својство на антисептик, значи ги уништува бактериите. Многу успешно, да, подосно ќе спомнем и тоа. Има во Езекијел 16.4 спомната една парабола, всушност за неверството на Ерусалим, значи ова е парабола, слика, меѓутоа се спомнува еден многу интересен детал тамо, Езекијел 16.4, кој што всушност опишува каква била постапката која ќе се родело бебенце. Веројатно така не прават во Чаир, кај Маре или било каде. Меѓутоа, видите како се постапува во тоа време. Че ова е како парабола во самата глава, во Езекијел 16 глава, меѓутоа видите. Кога го здогледа светот, вели, на денот на твоето раѓање, не ти го пресеков папокот, ниту те измија со вода за да те очистат. Со сол не те посолија, ниту те повија во пелени. Интересно. Значи, сечење на папокот, овде вели не е, нели, затоа што е парабола, реков за неверството на Ерусалим, меѓутоа се сече папокот на бебето, знаеме, потоа се измива во вода, па се посолува, односно се чисти на некој начин во сол. Тоа е тоа, значи, може би при раѓањето, ако нешто да не има некоја рана или ова, на било што, значи, солта да има едно антисептичко дејство врз. Од дезинфекција, да. Ке рече некој го чита ова бебе да не го јадат случајно, па ке го солат со сол. Меѓутоа тоа е парабола. Реков и, еве, како се практикува во тоа време. Нормално, немале такви средства како денес. И потоа на крајот, нели, повивање во пелени, нели, за да се задржи конструкцијата, да се одржи на самиот скелет. Трета работа за што се користила во негативна конотација за неплодност, односно за, ви реков и минатиот пат, може би спомнав, има еден пример во Судии 9.45. Ако сакате да му направите белја на соседот, да речеме, ние се учиме нешто поинако, меѓутоа, ако сте скарани околу меѓа или било што, и што правиле тамо, ќе му ја посолеле нивата и ништо нема да му роди. Вели во Судии 9.45, Авимелек го обсадуваше градот цел ден, откако го зазеде, ги погуби сите жители, го разурна градот и посеа сол по него, по нивите, значи по целото поле. Или еве Еремија, оние познати стихови, Еремија 17 глава 5 и 6, вели Господ зборува вака: проклет да биде човек кој се надева на човек и слабото тело го смета за своја мишка и чие срце се одвратува од Господа. Зашто тоа е како трнер во пустињата. Не чувствува кога е среќата близу. Ги престојува деновите во исушена пустина, во солена, ненаселена земја. Значи, па погледнете го мртвото море и околината и ќе ви стане јасно, значи, каде е солта, таму не расте ништо. И сега што велат од прилика коментаторите, се занимаваат со овој стих, што во суштина може да представува солта. Значи, луѓето кои што го слушале Исуса точно знаеле што сака да каже. Ние во денешно време може и да мислиме и вака и така, меѓутоа они точно знаеле. Некои од коментаторите велат дека Исус ја користи солта во метафората за да укаже на чистотата која што треба да имаат неговите ученици, меѓутоа може да се земе и ова, меѓутоа најчисто во Библијата за чистота се користат многу други изрази. Знаете, имаме и песна, чист како снег. Исус го користи снегот за такво нешто, или која вели, која ги представува фарисеите од надвор, супер, изгледате како, што? Како варосани гробови. Значи варта, бело нешто. Веројатно заради бојата на солта, меѓутоа не знам ви во тоа време и дали била со таква боја. Знаете, знаела да биде измешана со многу други елементи, не онака чиста како денес што ја имаме. Чиста сол, ако имате таа, никој ще нема да ја изгуби соленост. Ама тогаш знаела да биде измешана со гипс, со песок, со разни други материи, за да
ја изгуби и соленоста после некоја време се случувало. Значи, може да се земе и вака, меѓутоа сепак не толку, не сакал Исус на тоа да алудира. Некои велат дека солта се ја користи затоа што ние како сол треба да му дадеме вкус на светот и тука држи вода нешто, да. Каков би бил овој свет без нас, тоа веќе го спомнав минатиот пат. Значи, вкус на праведност треба да му дадеме, вкус на добрина, на милост и така натаму, она што навистина го нема во овој свет, но што знам, ние со нашиот начин на живење и со сите оние, баш со стилот на живење, промовирајќи го во овој свет, мислам дека на мнозина сме им расипувачи на забави, повеќе отколку што можат да не сметаат како некој кој што даваме вкус, можеби, на овој свет. Затоа што светот навистина е полуден и онаму каде што тие одат, ние не одиме и затоа и сме расипувачи на забави. Солта, како трето, солта во медицинска употреба исто така. Знаете, ако се стави во она време, значи тоа се правило, еве како со бебето случајот, се ставало сол на рана. Знаете како пече тоа, знаете како боли сол на рана. Меѓутоа е корисно во денешно време. Веројатно користите, јас тоа сум го научил од мајка ми, мислам тоа е општо познато, ако се изгорите, ако се опечете малку, што се стави на, еве, прстот си го изгорите малку во оган или било што. Сол се става. Натопете го малку и сол ќе ставите. И делува, да, и тоа како добро делува, меѓутоа сол на рана навистина е малку непријатно, но делува. И пазите, и ова има некоја смисла, затоа што Исус рекол дека сме сол, не мед. За некого сме сол на рана. Еве што вели во второ послание до Коринќаните 2:15 и 16. Павле во второ послание до Коринќаните 2:15 и 16 запишал вака: зашто ние сме пред Бога Христов пријатен мирис меѓу оние кои се спасуваат и меѓу оние кои загинуваат. На едните смртен мирис за смрт, а на другите животен мирис за живот. Значи, на едните, на оние кои што се спасуваат, сме им како мед. Нашето слово може би го примаат како мед, ама на оние другите сме им како сол на рана. Солта може да предизвика жет, знаете. Не знам дали денеска се користи тоа, ама на времето, ако сте негде на нива, среде лето, треба да копате или било што да работите. Каква, сме зборували, еве Зоран може да каже, каква салата се јадеше таму на нива најчесто, или кога е жешко, кога е топло? Оцет, вода, сол и малку лукче, кромиче може така, што кој како милува. И потоа меѓу другото беше и за да не дехидрија човек. И денеска таму во Блискиот Исток или во пустинските краеви, луѓето намерно носат во торбиче сол. Токму за да не дехидрираат, значи да едноставно солта тера на жет, да пијат вода доволно. Па еве може да им помогне на некои кои што немаат навика да пијат така вода, бар по 2 литри на ден и да пробаат со сол. И ова исто така може да има некое значење и да се употреби. Жет за правда, како што читавме во блаженствата. Но, сепак, она најбитна карактеристика, што раде ја спомна, минатиот пат ја спомнавме, во која што најверојатно Исус ја користи солта во оваа метафора е солта како конзерванс. Ние сме тие за да го спречиме распаѓањето или барем да го успориме распаѓањето и расипувањето на овој свет. Но само во случај ако ја сочуваме соленоста на солта. Се сеќавате на оној цитат, сега ќе го прочитам пак и ќе ја потсетам на еден случај во Стариот Завет, во Битие 18 глава,
Што имаме во Битие 19 глава? Да. Тогаш во 18 што имаме? Кога Господ тргнал да го уништува, да ги уништува Содом и Гомор, и Аврам вели, што му вели? Барем 50, ако има, не може сега ти праведните и неправедните да ги уништуваш. Барем 50, ако има. Ако имало 50, ќе го сочувал. Ама, потоа оди понатаму, нема 50, а 45. Ај 40. Ај 30. 20. До 10 стигаат. Барем 10 да имало. И 10 да имало, ќе ги сочувал. Меѓутоа немало ни 10. Еве, во таа смисла, имаме и настан во Стариот Завет, каде Божиот народ е тој кој што на некој начин несвесни се овие луѓе околу нас дека светот продолжува се уште има време на милост, меѓу другото и заради тоа што христијаните на некој начин ја попречуваат таа расипаност да не биде побрзо да не се расипа овој свет. Оние вистински христијани зборуваме и рековме сол, вистински сол на оваа земја се оние кои што се бедни по дух, оние кои што се кротки, оние кои што се чисти во срце, оние кои што се миролюбиви и така натаму и така натаму. Тоа е солта, тоа е соленоста. Еве го цитатот од Копнежот, пак да го спомнам, многу убав, вели, срцата што одговараат на влијанието на Светиот Дух се канали низ кои тече Божиот благослов. Кога би биле отстранети од земјата оние што му служат на Бога и кога неговиот дух би се повлекол од луѓето, овој свет би бил препуштен на пустење и уништување, на плодовите на владењето на сатаната. Иако грешните тоа не го знаат, тие во овој свет, дури и за благословите на овој живот му должат на присуството на Божиот народ, што го омаловажуваат и угнетуваат. Не се свесни. Меѓутоа, ако христијаните се христијани само по име, сега доаѓаме до оној дел, ако солта облуткави, затоа што, видите, Исус кажал, вие сте сол на земјата. И потоа едно големо предупредување. Остатокот од стикот е, ако солта облуткави. Тогаш, зашто е корисна? За ништо. Буквално за ништо. Значи, вели, меѓутоа, ако христијаните се христијани само по име, или онакви како со смоквата денеска што зборувавме само на китини со лисија, тие се сол што го загубила својот вкус, тие немаат никакво влијание на добро во светот. Представувајќи го на тој начин погрешно Бога, тие се полоши од неверниците. Страшни зборови. Значи, христијаните само по име се полоши од неверниците. Тоа е таа облуткавена сол. И самата мисла дека Господ нас не користи како најважните инфлуенсери во овој свет, да можеме да влијаеме на добро, и навистина неверојатна. Кои сме ние? За да можеме да имаме такво влијание на светот. Мали, ситни, не сме ни нешто многу учени, знаете, како што вели Павле во Коринјаните. Меѓутоа Господ стои зад нас. Пазите, дека сме толку важни и толку битни, покажува и тоа што ѓаволот удира токму на нас. Претходно зборувавме за прогонствата. Значи, на него и текако му смета, највеќе му смета Божиот народ. Зошто? Затоа што токму ние му ја растураме на него работата. Му бодеме во очи. И секојаш е така низ Библијата, гледаме човекот Господ го создал, може да го создал од злато. Да бидеме вака златни. Да, или не знам, метал, железни, или не знам што. Меѓутоа од кал не создал. Од она што се гази по земја, она не вредното. Давид не го убил Голијат со не знам со што, со мечот од Саул. Не, туку со обични камчиња, најмали, најситни. Си искористил со него. Исус кај се родил?
во некоја богато семејство, кај видни луѓе, во една обична штала, кај Јосиф и Марија. Ништо посебни, нешто посебни луѓе не биле. Или го се служи со она безумното, слабото, неблагородното, сега малку нафрлам зборови од тие стихови во Коринќаните, презреното, она што се смета за ништо, меѓутоа и на вистина нешто во Божји очи. Тоа е таа сол која што има такво влијание на добро во овој свет. Каква чест, но и каква одговорност имаме. Ако читаме во Лука 14 глава, паралелните стихови 34 и 35, на овој од Матеј 5.13, гласат солта е добро нешто, но ако таа облутави, со што ќе се соли? Ниту на земјата, ниту на ѓубрето нема да му е потребна, па затоа ја фрлаат надвор. Кој има уши да слуша, нека чуе. Накратко Елен Вајд кажува што всушност представува солта, преку незините цитати. Или што е она што и дава вкус на солта, соленоста. Погодувате ли што би можело да биде? Па се спомна во цитатот од средата, во утринските стихови. Што треба да му однесеме и да му прикажеме на светот? Спомнав на почетокот. Христовата љубов. Еве што вели во еден цитат од Bible Echo, библиско ехо, од февруари 15 или 1892, солта која спасува, вкусот на христијанинот е Христовата љубов во срцето и уште додава Христовата праведност која ја проникнува душата. Дури самата Библија, ако читате прво послание до Коринќаните 13 глава, она глава за љубовта, пред повеќе години, некаде 2017, ако не беше, врз основа на тие стихови од Коринќаните 13 глава, ја имав најдолгата моја серија, некогаш 22 дела некаде беше. Всушност тоа е и серијата која што ја користам во оние аудио снимки што му ги правам на братот Петко од Австралија. Некаде на половина сум се уште имам работа, летото некако беше жешко и... Меѓутоа, што вели таму? Ако зборувам човечки и ангелски јазици, а љубов немам, тогаш сум како тенекија. Ова на Свети Николски. И ако имам дар за пророкување, да ги знам сите тајни, сите знаења, ако имам сета вера, така што да преместувам планини, а љубов немам, внимавајте што вели, ништо не сум. А солта која ќе облуткави е корисна за што? За ништо. Од самите стихови се гледа дека има поврзаност овде. И дури ако сум најголемиот хуманитарец, ако го раздадам целиот свој имот за да ги нахранам бедните, и ако го предадам своето тело да биде изгорено, а љубов немам, ништо не ми ползува. Да, и еве сега и еден уште друг цитат. Имам повеќе меѓутоа да видам кој да го читам. Може и ова исто од библиско ехо. Која состојба Исус ја опишува преку солта која што облуткавела. Вели, преку оваа состојба било убаво опишена религијата на фарисеите. Денеска ги спомнавме. И сличности со смоквата, неродната смоква. Тие го обезвредниле Божиот закон преку своите традиции. Исповедајќи дека биле обожаватели на Бога, тие се одвратиле од светата заповед и биле како сол што го изгубила својот вкус. Сакаки ја честа од луѓето, сакаки ги своите начела и традиции, фарисеите направили идоли од своите ситни прописи и ги изгубили од вид библиските учења, а последица била духовна смрт. Еве го овој дел, значи како што читаме во Левит, дека со секоја жртва одела и сол. Вели Елен Вајд, во обредната служба на секоја жртва и се додавала сол. И ова е сватливо на некој начин, нели, за да се одржи месото, да кажеме, да трае повеќе.
Како го конзервирале, сега се сетив месото, не мора одамна многу да отидеме 40-50 години по селата наши старците, каде што немало фрижидери. Значи, ложеле, како што ми кажуваше мајка ми, ред месо, ред сол, месо, сол, месо, сол. Како што, нели, зелка кисела се ставали било што. Солта е таа кој што одржува, конзервира. Вели, во обредната служба на секоја жртва и се додавала сол. Ова, како и пренесувањето на темјан, означувало дека само Христовата правда може таа служба да ја стори прифатлива за Бога. Повикувајќи се на оваа постапка, Исус рекол, имено секој ќе биде посолен со оган. Имајте сол во себе и имајте мир меѓу себе. Сите кои што сакаат да се принесат себе си како жива и света благоугодна жртва на Бога, мора да ја примат спасоносната сол, правдата на нашиот Спасител. А погоре прочитавме, значи, покрај љубовта, тука и правдата, тоа е солта всушност. Меѓутоа, ако солта се отсоли, вели овде, ако побожноста постои само по име, без Христова љубов, тогаш тука нема никаква сила кон добро. Тој живот не може да изврши никакво спасоносно влијание врз светот. Како ние да допреме до светот, ако немаме љубов како прво за грешниците и за луѓето? Нема шанси. Тоа е тоа што и ќе не покрене да отидеме, тоа е тоа што ќе не покрене и ќе не мотивира да им зборуваме и да им се најдеме, да им помогнеме ако треба во некоја ситуација, едноставно да го согледаат Исуса во нас. Еве, дори и овој дел може да го опфатиме, значи, вели, бидете отворени. Во своите постапки, каде и да се наоѓаме, мораме да бидеме совршено отворени и честни. Ние не можеме да си дозволиме да кршиме некои од Божите заповеди заради световна добивка. Кои сме ние? Христос им рекол на своите ученици, вие сте солта на земјата, и ако солта облуткави, со што ќе се осоли? Значи, нечестноста, меѓу другото, се споредува со таа блуткава сол во овој цитат. Еве и овој краток, тука негде ќе превршиме. Карактерот е сила. Тивкото сведочење на верниот, несебичен, побожен живот шири речиси непреодоливо влијание. Тоа е влијанието на солта. Може би неприметно од внатре, меѓутоа со самиот живот, со самото наше однесување, нашата честност, искреност, отвореност и сето оно што е доблест во Божите очи, сето тоа и дава соленост и вкус на солта. Еве и со ова ќе завршам, ова е убав цитат исто од пророци цареви. Колку е важен секој момент од нашиот живот, затоа што ние и минатиот пат спомнавме, со се шириме влијание и влијаеме врз другите. Дали за добро, дали за лошо. Зависи. Секој ден од животот е полн со одговорности со кои мора да се справиме. Секој ден нашите зборови и дела оставаат впечаток врз оние со кои што се дружиме. Секој збор, секој дело остава впечаток. Колку ли само треба будно да стражариме над својата уста, грижливо да внимаваме нашите постапки. Едно непромислено движење, еден непромислен чекор и силните бранови на некое посилно искушение можат да ја повлечат душата кон дното. Ние самите сме сведоци, знаеме колку може еден збор непромислен или непромислена постапка да сруши некоја душа, да ја обесхрабри, да ја разочара, да ја изнервира или како и да е. Затоа мора да внимаваме на нашите постапки, нашите зборови. Се има своje влијание. Ние не можеме да ги извлечеме од човечкиот ум мислите што таму сме ги посеале. Значи, со еден збор, со една непромислена постапка може да посеете нечисти мисли кај некого. И не можеме да ги извлечеме после тоа.
Ако тие биле зли, можеби ние сме ставиле во движење цела низа околности, вистинска плима од зло, која повеќе не сме во состојба да ја сопреме. Некојаш несвесно, знаете ли каква штета може да направиме во животот на некој? Тоа му доаѓа као она, со кого правихме муабет скоро? Дали имаше некоја поплава невообичаена во Дубај, каде беше скоро? Наводно вештачки го предизвикале дождот и тоа е тоа проблемот. Мислам дека порано еднаш се пишуваше во повесници дека и во Македонија некојаш пробава такво нешто и имаше еден страшен дожд, не знам која година беше и потоа читам дека го создале вештачки, меѓутоа го создале, ама не можат да го контролираат понатака. Тоа е проблемот. И ние некојаш нешто ќе создадеме, некаква нечиста мисла со наша постапка кај некого и после не се контролира тоа понатаму, докаде може да стигне. Од друга страна, ако со својот пример им помагаме на другите да развиваат добри начела, ние им влеваме сила да прават добро. Тие пак од своја страна истото делотворно влијание го шират меѓу другите. Така со нашето влијание несвесно им помагаме на стотици и илјадници души. Вистинскиот Христов следбеник поттикнува добри намери кај сите оние со кои доаѓа во допир. Пред еден неверен и грешен свет, таквиот следбеник ја открива силата на Божјата благодат и совршенството на неговиот карактер. Ја ќе ви кажем едно мало ситно искуство, под наводница, да кажеме така. Таксистот со кој што во последно време патувам, сега не се навери некој од вас, ама нема човек во животот, мислам дека кој што повеќе пати не ме частел од него. На секој патување он ќе ме почасти по нешто. Ќе застане на бензинска, на излез, ајде што сакаш. Така да морав јас скоро еднаш, едва го намолив да го почестам и јас. И не знам, едноставно неверојатно некој такви врски воспоставивме со него блиски. Нормално секојаш по нешто така му спомнам, он ме знае уште од Штип дека сум ново верец. Иако е православен, онака си верува, значи он на свој начин и па дури ми е и генерација и тоа може некако не спојува и неверојатно, не знам, ја не знам како да ви кажам, многу фин човек, барем не само преку частењето, меѓутоа нема, значи, пат да не тргнеме некаде, значи, односно кон Штип, да не ме почисти нешто. И така да верувам, со моje скромно мислење дека нешто сум му поделувал, веројатно преку начинот на муабетот што го правиме и така натаму. Па дури ме почестува со тоа што ми вика, што сакаш да ти пуштам? Музика? По моја желба, во колата, која патуваме. Он слуша таму некоја без везе, некоја електронска, не знам каква, обично. И покрај мене почна да слуша ту челост, не знам ова, не знам тоа. Ке ми најде нешто таму од YouTube, ке пушти и така да тоа е нашето влијание, или на добро, или на зло. Се надевам дека сме солта, ние сме солта, тоа дефинитивно Исус го кажува, меѓутоа сега зависи дали сме онаа сол која што го има одржано вкусот, значи соленоста, или сме облуткавеле. Тоа е многу битно. Нека Господ ни помогне да имаме вистинско влијание врз светот и да шириме вистинско влијание, затоа што тоа му е потребно на овој свет. Слава нека му е. Амин.